програма во живо. Продолжуваме натаму. Сега е следното, трето поред за ова утро, вклучување на Марија заедно со Наум. Тие се на лице место. Повторно, актуелно нешто. Имено ќе ни каже за еден соборен Гинисов рекорд за најдолга бизнес презентација. Ете толку јас во најавата, Марија, доколку се слушаме, трето добро утро и повели. Така да се слушаме, именно овој месец ќе се одржи маратон, кој што истиот минатата година го постигна Гинесовиот рекорд за најдолга бизнес презентација, како што напомена и ти. Повеќе информации за овој маратон, кој што ќе се одржи овој месец, ќе ни открие мојата денешна гостинка Сања Митровска. Добро утро и добро ни дојде во нашата емисија. Добро утро и добро најдов. Добро не најдовте. Која е целта на овој маратон и кога точно овој месец ќе се одржи? Целта на маратонот е да споиме инвеститори и стартапи со цел да поттикнеме вложување од нашиот локален стартап екосистем тука, меѓутоа и од странство. Имаме странски инвеститорски фондови и главното е што нашите предприемачи се од тука. И тоа се може да е некој кој што има компанија или пак некој кој што туку има некоја бизнес идеја која што сака да ја презентира. А настанот ќе се одржи на 20 и 21 мај. Значи два дена. Да, два дена ќе трае. Кажи ми нешто повеќе за тоа какви се платформи нудите. Платформи, кога би рекле, не мислеме на дигитални, меѓутоа нудиме нетворкинг и што е незначено, минатата година се презентираше 30 часови, беше континуирано. Тие два дена што ги спомна беа споени, меѓутоа оваа година ќе има и позабавен дел каде што ќе има нетворкинг игри за да може инвеститорите и стартапите меѓусебно подобро да се запознаат. Особено ќе имаме и на главната сцена затоа што ќе има три места на презентации. А главната сцена ќе имаме и отворен дел каде што конкретно странскиот гостин, тоа се 500 Global Ventures, тоа се огромни вложиле во Canva, во Udemy, каде што сега служаме курсеви и така натаму, нивен партнер, менеджинг партнер доаѓа кај нас, ке зборува за како да се доби инвестиција од Балканот. Бидејќи верувале или не, имаме доста стартапи кои што добиваат инвестиција од тука, кои што постојат до, што е стартап, мала компанија која што постои до 3 до 5 години, а е високо иновативна и оно што го кажувам, тие би добили инвестиција од пола милион, 2 милиони евра. Имаме веќе такви луѓе. Технички платформите всушност ќе бидат повеќе раскажување лични искуства како нешто може да успее од тука, од Македонија. Ќе се споделуваат искуства. Да. И ќе презентираат. Кажете ми, веќе чинаме започнато пријавувањето за сите оние кои што сакаат да бидат дел од овој маратон. Каде да се пријават сите оние заинтересирани? До кога е рокот на пријавување? Заинтересираните може да се пријават на нашиот вебсайт, тоа е www.longestspeechmarathon.mk. Може да се пријави секој кој што има идеја, како што кажав, и тој може да презентира за 30.000 евра инвестиција, нели во замена за собственичство. Тоа може да е само тим, студент, може да биде сам, затоа кажувам, некој или некои кои што имаат идеја, немаат компанија, тоа е во фаза на идеја. Потоа имаме втора фаза од 30.000 евра до 300.000 евра, инвестиција за некоја компанија веќе кои што имаат некакво демо, но уште не прават приходи, само сватила дека тоа што го нудат е потребно. Потоа над 300.000 евра до милион евра има, тоа е трета категорија, каде што може да презентира некој кој што веќе прави приходи, но е само тука во Македонија и ова најголемата над милион евра, тоа некој кој што веќе добил инвестиција, прави приходи, например, сака да отвори нов пазар во Америка, во Германија. И тоа што е интересно е што ви инвестиции се случуваат. Минатата година имавме 5 инвестиции директно на место склучени и тоа во ова најрана фаза. Лани беше само во рана фаза, фаза на идеја, 5 бизниси добија по 25.000 евра инвестиција. Имате ли некои информации каква е колкава е заинтересираноста за разлика од минатата година, дали имаме голема заинтересираност? Имаме. И затоа сега баш еве неколку денови пред поголема е заинтересираноста од лани, меѓутоа сега во последни моменти малку сме загрижени за дали ќе не собере во просторот. Бидејќи лани имаше некаде околу 300 учесници, но тие ротираат. Годинава очекуваме да има повеќе, сега поентата е да измериме колку во еден момент, бидејќи настанот трае два денови, колку во еден момент ќе ги има. Имаме и две интересни награди, тоа е можеби нешто за платформи што изумив да спомнам, за кои што уште повеќе има интерес. Покрај инвестиција имаме жена од Израел, израелски фонд, кој што ќе поддржи женско предприемништво и на
таа жена, девојка, предприемач, која што ќе изработи најдобро еден предизвик, ќе добие 5 дена патување во Тел Авив и директен нетворкинг со тој стартап екосистем таму. Значи, ќе се запознала со други предприемачи, еден Тел Авив Израел, тие за 8 милиони жители, а има 300 unicorns. Тоа се бизнеси што вредат над 1 милиарда, а се млади, до 3 години. И имаме уште една награда за тие 500 ventures. На еден стартап со најдобра идеја, би рекла, стратегија за експанзија, ќе добијат награда да го посетат, да посетат Founders Night. Таа викаат вечера на основачи кои што веќе добиле инвестиција од рангот на Canva и на Udemy, ќе може некој наш стартап да отиде таму и да седне и да направи еден нетворкинг со нив. Значи, ова е вон инвестицијата. И всушност, тоа е нешто може би уште повеќе што ги привлекува, бидејќи покри инвестиција може да добијат и нешто дополнително, а тоа е она меките вештини и градењето, ширењето на бизнесот тука. Напоминавте дека минатата година имало 300 учесници. Како поминавте, дали очекувавте дека ќе го постигнете Гинесовиот рекорд? Кои беа вашите очекувања? Ми апсолутно очекувавме, затоа што тоа беше секаде промовирано. Дополнително и огромни финансиски средства и напор налага рушењето на еден Гинесов рекорд. Но никогаш не може да сте сигурни. Тоа е всушност и поентата. Кога правите нешто за прв пат, не можете да сте сигурни дека ќе го направите, бидејќи никој друг не го направил. Но 30 часови континуирано се презентираше и ротираа тимови. Имавме пауза за тоалет, како суди. Меѓутоа, таа пауза беше во тие 30 часови, 1 час. И тој 1 час не можете да го земете вие кога сакате, току мора заедно да се договорите со цел тим, пример по 5 минути. И само еден човек да не достасува целиот рекорд пропаја, на никој да му се слоши целиот рекорд пропаја. И тоа е еден голем би рекла товар, за да бидете толку многу работи, може струја да снема, толку многу работи може да се случат, среќа се правеше во пивара, па има агрегатор за електрична енергија. Меѓутоа, никога не може да сте сигурни дека ќе го срушите, само да се надевате. Баш како во бизнисот, вистинска симулација. Важно е дека сте си помина во најдобар ред. Мислам дека сите корисни информации ги напоминавме. За крај во уште едно прашање, верувам дека наградите најмногу би привлекле заинтересираност, но еве накратко да напоменаме како да ги заинтересираме сите оние кои што не гледаат, можеби да бидат дел од маратонот. Да. Па првично би рекла со тоа што не само овој настан, току сите настани кои што потекнуваат предприемништво на една мала држава како нас, може екстремно да значат за тоа што не ги задржуваат младите луѓе тука и таков еден обичен малечок стартап, доколку развиете во следните 10 години бар 3 мини бизнеси, бар еден ке е успешен. Ние не сме доволно мотивирани, мислиме дека да се отвори бизнес е многу ризично, да се вложат 10.000 евра, многу ризично. Од друга страна, родител на дете купува автомобил, макар и половина од 10.000 евра, но не сметаме дека автомобил, не го сметаме тоа дека автомобилот губи вредност, а не носи пари. Предприемништвото и такако може да донесе финансиска независност и тоа е нешто главниот мотив, а всушност да еден од сесиите за кои што ќе се зборува ќе е финансиска писменост. Како да, зошто да имаме бизнес? Бидејќи тоа и на мене како бивша асистент на економски факултет кога се префрлив во бизнес, некако никој не ме разбираше, па дури ни мојот родител, мојот татко. И мислам дека тоа е најзначајното нешто да се поттикне да размислуваат и жените, и мажите. Повеќе жените бидејќи имаме најмногу жени програмери по права на жител во нашава држава, а немаме предприемачи толку од тој пол, да се поттикнат да размислуваат за предприемништво и да стигнеме на некој ранг. Бидејќи Израел, како што спомнав, се само 4 пати поголеми од нас, а имаат 300 бизнеси, малечки бизнеси. Тоа не се корпорации, не се наследени компании. Тоа е некој што изградил студент. 20 и 21 години, како лани што добија награда кај нас. Тоа би се студенти кои што изградиле нешто што е гигант, вреди веќе над 1 милиарда. Да не зборам за вработувања и така натаму. Така што дури некој што нема апетити за бизнес, но сака да биде во тој круг да го отвори својот ум, би го поканела да присуствува, бидејќи имаме и како гости може да се пријавуваат, да учествува, па ете да малце почне размислува на нени поубави работи, дека ние како држава имаме супер бизнес можности тука. Ги охрабрувам тој поглед. Ова реченица беше дефинитивно добар путек. Ти благодарам многу за овој разговор, Утрино. Благодарам. Тоа беше Сања Митровска, говоревме на тема маратонот кој што ќе се одржи овој месец, а минатата година го постигна Гинесовиот рекорд за најдолга бизнес презентација и секако сите заинтересирани за да бидат дел од тој маратон, можат за повеќе детали да се информираат на нивната веб страна.